Одсекот за управни работи во Струмица ќе работи и во сабота од 8 до 16 часот. Во овој термин граѓаните ќе можат да ги подигнуваат веќе изготвените лични документи, како и да аплицираат за издавање на нови. Од СВР Струмица велат дека се изготвени и пристигнати сите лични документи, односно патни исправи, лични карти и возачки дозволи, за кои граѓаните аплицирале до 2.7. оваа година. Од МВР велат дека досега изготвиле најголем број лични документи. Интересот е енормно пораснал. Она што како карактеристичен податок можам да ви го кажам е дека во текот на месец јуни имаме 41.000 изработени патни исправи, што е најмногу, нели, ако гледаме по месеци, во историјата на Министерството за внатрешни работи, значи имаме огромен број на барања, но се разбира, ние ги преземаме сите наши мерки и надлежности кои што можеме да ги преземеме за да можеме соодветно да им ја отпружиме услугата на граѓаните на кои што тоа им е потребно. По неколкудневниот застој за надградба на системот, МВР повторно ги отвори шалтерите за вадење на документи за граѓаните. Се работи во полна пара, но тешко може да се излезе во пресрет на сите барања на граѓаните кои по стивнувањето на пандемијата ги обновуваат патните исправи за патување во странство. Во меѓувреме, МВР соопшти дека за да им излезе во пресрет на граѓаните кои нема да успеат на време да ги заменат документите, од 1 јули ќе може да патуваат со истечени пасоши. Поради енормниот број барања на вадење на патни исправи, направена е измена и дополнување на Законот за патни исправи на државјаните на Македонија, со што се продолжува нивната важност.